Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Овде те видов последен пат, ко ти свирнав, ко ти мафнав. Така. Со дрес која беше, ама не знам чив дрес, македонски дрес беше, ама не знам чив. Од, да, имам неколку, ама тогаш го носев на Елмас. Од Елиф. Е, Елиф. Од Елиф. Чекај бе, ти си со Елиф баш другарче. Прв братучед. Прв братучед. Баш си другарче, знам дека нонстоп си пишувате и на социјални мрежи, го тагнуеш и слично. Да. Ама он е многу помал. Помал е, од дружбава, од кај па дојде? Преку еден наш добар заеднички другар не спои, ден денес ние уште, мислам, они се од деца другари. Аха. И ја, пошто сум голем фан на спорт, на било каков спорт, поготово на македонските. И на кладиона? И на кладиона, да, и на кладиона. Тоа ми е само рекреативно, за да можам поише да се нервирам додека гледам, нели? И не спои, ми подари еден дрес, кај што ја пуштав музика, тогаш беше во Фенербахче. И од тогаш па се до ден денес, тоа е пред 2 години, од се до ден денес па сме постојано во контакт. Нормално, не му досаѓам, не го замарам, си пишуваме, си разговараме на различни теми, збориме многу околу фудбал, се бодриме обострано. Види, јас стварно не знам како може да му биде, човекот има 21 година, мега ѕвезда е, па у европски рамки, може да се каже, така? До негова возраст, он беше лани номиниран во топ 10 млади играчи во свет. Или не, извини, во Европа. И замисли сега каков притисок е тоа. Знаеш, ти ко си имал 21, ја ко сум имал 21, немаш ти некој притисок. Знаеш, работа му А1 телевизија, добро, ај, некој ќе рече точно уредник на забавна редакција, едно друго. Се осеќаш многу важен. Знаеш, ја и ти се знаеме 15 години. Да. Знаеш какво беше тоа време, А1, А2 телевизија и слично. Дури песна имавме една. Дури и песна имавме со Врчок. Да, да ја најдеш, мора да ја пуштиш. И сега ќе се пушти. А1, 2.